ИП Куманово паркинг, Општина Куманово ги обезбедија сите потребни документи за двата локалитета. Избор на граѓаните е дека и покрај понудената цена од 150 денари, не прифатија и ние се водиме согласно желбите на граѓаните. Мое мислење е различно, меѓутоа во интерес на граѓаните, во нивниот интерес, ние застанавме со таа работа и мислам дека со програмата од наредната година ќе продолжиме. Мислам дека е влезена паркингот пред спортска сала во програма на општина за да се реставрира, односно да се поправат дупките и тогаш ќе пристапиме кон одбележување. Меѓутоа, мислам дека нема да сега да наплаќаме пред спортска сала, само да го уредиме паркинг просторот, како би можело граѓаните да го користат. Решетки набавивме, пошто тие решетки не можевме да ги најдеме во Македонија. Мислам дека деновиве и тие ќе пристигнат. Со тоа што, колку што знам, во програма на општина е дислокација на таа катна гаража. Со тоа што општина има програма каде што ќе го уредува малиот градски плоштад и таа катна гаража треба да се дислоцира. Со тоа што во меѓувреме ние ќе ја поправиме и ќе одржуваме согласно сите законски норми и прописи и меѓутоа тоа е одлука на општината кога ќе се дислоцира и каде ќе се биде поставена.